добро и општо познато е дека единствено во здраво тело може да обстои и здравиот дух. Тогаш кога чувствуваме дека ја губиме рамнотежата, балансот на нашето тело, може би чувствуваме голем замор, одредени болки или хронично патиме од некакви проблеми, тогаш решението можеме да го бараме и преку примена на мануелна техника или терапија, а денеска ќе говориме конкретно за бовновата терапија и сите оние благодети кои што може да ги почувствуваме ние и нашето тело, доколку се одлучиме да одиме и да видиме што тоа може ние да добиеме во позитивна смисла, доколку ја примениме оваа терапија. Затоа ќе говориме со нашиот прв денешен гостин и задоволство ни е да му посакаме добри деден на Дејан Ѓоргиевски, мануелен терапевт. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Чест ми и задоволство да учествувам еве во вашата емисија и во надеж дека ќе одговориме на прашањата кои што ги мачат вашите гледачи. Токму така, имаме навистина голем број на прашања на кои што секако ќе побараме одговори од вас, ќе ги поканиме веднаш и гледачите на 24 на Македонија денес да искористат оваа можност кога сте вие тука во нашето студио, преку нивните прашања да ги добијат одговорите и секако да ги најдат начините како вели Јана да го избалансираат сето она што е потребно во човековото тело и организам за да имаат еден хармоничен и убав живот. Мануелната терапија секако дека еден од начините преку кој можеме да дојдеме до посакуваните резултати и до подобра форма и подобро да се чувствуваме. Како што напоминавме ние на самиот почеток, и нашата положба овдека допринесува да мораме да внимаваме на своето тело и редовно секако да превземе одредени начини и техники кои што би ни помогнале подобро да се чувствуваме. Ке зборуваме денеска за бовновата терапија, па на самиот почеток да ни објасните што тоа значи и како вид на техника е оваа терапија. Така, бовен терапијата е мануелна терапевтска техника која што потекнува од Австралија, е релативно нова техника историски гледано, од негде втората половина на минатиот век потекнува незиниот основач Томас Амброуз Боуен, австралијанецот, кој што има создадена оваа техника, всушност создал една нежна, неинвазивна мануелна терапевтска техника која што има холистички пристап и се класифицира во групата на невроструктурни техники кои што имаат за цел преку движења кои што се изведуваат пред се, значи ткива кои што најчесто се одзиваат на оваа техника се фасцијата како сврзно ткиво и нервното ткиво, да овозможи активација на рефлекси и механизми кои што реално постојат во нашето тело со цел да постигнеме баланс, односно рамнотежа или хармонизација на метаболичките и сите други процеси во нашето тело. Што значи станува збор за еден природен начин како всушност ние ги активираме процесите во нашето тело, односно терапевтот, со одредените движења кои што се нарекуваат и бовнови движења, се активираат рецепторите кои што се наоѓаат на површината, во длабочината на фасција и мускули, односно површинските рецептори и длабоките проприорецептори, тоа се рецептори кои што се задолжени за зазнавање на својата собствена положба и промената на истата, кои што оттука провоцираат импулси, кои што се пренесуваат долж нервните влакна до централниот нервен систем, кој ги прима, интегрира, обработува овие податоци и како интегрирани податоци враќа соодветен рефлексен одговор. Што значи, со оваа техника терапевтот ги прави одредените движења, но не значи дека со тие движења го прави подобрувањето во моментот. Всушност, го стимулира нашиот централен нервен систем, пред се автономниот нервен систем, кој потоа враќаат рефлексни одговори и прават активација на одредени процеси во нашето тело. Да. Ги споменавте тие бовнови потези, кои што нели се карактеристични за овој тип на техника и терапија, и кажавте дека не се инвазивни, дека тоа е нешто понежно. Може ли еве да објасните дали се наменети стриктно за одредени делови од телото или не може да се применуваат на целото тело? Затоа што знаеме еве на пример честопати кога ќе отидеме на одредена мануелна терапија, во моментот може и да не ни биде пријатно, може да чувствуваме болка, да ни се допадна движењата кои што биле применети врз нашето тело, но потоа, ако не во истиот ден, во наредните денови да се почувствуваме навистина многу, многу подобро. Што значи не мора секогаш самата терапија да биде пријатна и релаксирачка, за тоа да значи дека ќе имаме ние нели позитивни резултати или бенефити. Така. Почнувајќи од фактот дека кога се спомне мануелна терапевтска техника, по автоматизам се мисли на масажа,
луѓето очекуваат дека и бовен терапијата како мануелна терапевтска техника е многу слична на масажа. Но напротив, воопшто немаме сличности. Може би најчесто некој ја дефинираат најслична до акупресура, бидејќи всушност цело време се допираме на точно одредени точки, на точно одредени локации и изведуваме движење со преклоп. Кога спомнавте за одреден дел или за цело тело, би сакал да споменам дека бовен терапијата секогаш, без разлика на причината, односно индикацијата за оваа терапија, се изведува на целото тело. Бројот на серии на потези може да биде различен, а со тоа и време трајањето на самата техника, односно терапија. Но секогаш се обработува целото тело. Тоа е заради холистичкиот и интегриран пристап на самата терапија. Инаку, основното движење, кое што јас, бидејќи исто предавам во Љубљана на Академијата за мануелна терапија, бовен терапија и невроструктурал интегрейшн техник, би рекол, започнувам, алфа и омега, односно почеток и крај на самата терапија представува основното бовново движење, кое што се состои од три фази. Всушност, со нашите раце, дали се палци или прсти, во зависност од која структура ја работиме, ние изведуваме три движења. Првото движење е повлекување на кожата. Значи, кога ја имаме веќе точната структура, да речеме тетивата на овие мускули, во овој зглоб, прво ја повлекуваме кожата преку структурата. На тој начин, овозможуваме по еластична кожа во тој дел и си овозможуваме простор за изведување на конечното движење, кое е всушност клучно движење во оваа терапија. Потоа следува втората фаза на апликација на благ притисок. Морам да напоменам дека е благ притисок, значи тоа не е притисок кој што предизвикува болка, бидејќи е притисок, најчесто бовновите терапевти тоа го споредуваат со притисокот кој што го изведуваме на очното јаболко без тоа да не заболи. Што значи станува збор за релативно нежен притисок, кој што има за цел да активира одредени механизми со цел да се провоцираат импулси во самите рецептори на дадената структура. И со истиот тој притисок ја изведуваме третата фаза, која што всушност е преклопување преку одредената структура. Наречеме во случајот, станува збор за преклопување преку тетивата. Истовремено со притисокот сме ги стимулирале рецепторите, но по автоматизам, извршувајќи го преклопот преку одредената структура, ние активираме еден вид на вибрација, која што како бранови се пренесува и на поодалечените места. Од тука разликата од основната мануелна терапевтска техника масажата, која што масира една цела регија, со цел, например, цел мускул да се опушти, овдека на 3 до 4 точки го стимулираме мускулот, еве, истиот мускул да речеме, бидејќи импулсите и вибрациите кои што се активираат во текот на оваа терапија, се пренесуваат преку невроструктурните единици во телото, односно невромускулната врска активираме, миофасцијалната врска, фасцијата и мускул, што е многу битно. И заради нежниот пристап на самата техника, ние можеме да ја аплицираме и кај најмалите, новороденчиња, бидејќи е нежна, неинвазивна, и кај највозрасните, каде што пак од друга страна, заради возраста, проблемите и болестите кои што нели ги имаат, треба да бидеме внимателни со јачината на многу различни терапевски или масажни техники. Така да бовен терапијата, заради тоа и нема ограничувања. Но, како што напоменав, секогаш се работи цело тело. Е сега, основната работа е бовен движењето, кое што се состои во текот на целата техника. Но, бовен терапијата се одржи група на серии од потези, кои што си имаат своје име, да речеме лумбален посек, торакален, тораколумбален, цервикален, посек за хемстринг, посек за колено и така натаму. Што значи, сега тие пак серии на потези содржат група на одредени движења, значи бовнови движења, како се тие групирани по некој точно определен редослед, на точно определени локации и структури, и ја сочинуваат нели таа серија на потези. Всушност, во зависност од која терапија порецме,
или во зависност од реакциите кои што се јавуваат од претходните терапии, терапевтот одлучува кои серии на потези ќе ги направи во оваа терапија, како би бил поуспешен. Всушност, комбинацијата на овие серии на потези е основа за успех и резултат при самата терапија. Одлично објаснато, секако верувам дека го привлече сето ова, ги привлече нашите гледачи да се вклучат и во нашиот разговор. Телефонските линии се отворени, секако ве очекуваме да поставите прашање поврзано со бовновата терапија. Дејан, истражувањата велат дека овој вид на техники има исклучителни резултати врз автономниот нервен систем, многу добри ефекти секако врз нервниот систем, а за појаснување, нели тоа е делот од нервниот систем кој што делува независно од нашата волја, а секако ги регулира околу 80% од функциите на нашето тело. Што поточно значи ова за нашето тело? Така. Сите овие години додека ги работам мануелно-терапевските техники, најразлични, додека предавам на Академијава во Љубљана, моје поле на истражување е фасцијата и автономниот нервен систем. Всушност, и двете структури кои што во последно време почнуваат се повеќе и повеќе да се истражуваат, се многу битни за нашето тело и даваат одговор на многу работи кои што наназад со години тешко сме добивале одговори. Автономниот нервен систем е составен дел на централниот нервен систем, значи на нервниот систем во човековото тело, односно нели кај живите суштества, со таа разлика што функционира без наша воља. Што значи, ние не можеме да му наредиме на срцето, пардон, да работи поспоро или побрзо. Не можеме да го диктираме ритмот на дишење. Односно, според потребите на нашето тело, или според ситуацијата во која што се наоѓа нашето тело, се диктираат функциите на овој систем. Овој систем се состои од две компоненти, симпатикус и парасимпатикус. Тие се, всушност, два антагониста, спротивно насочени. Односно, повторно, телото е идеално направено и се овозможува баланс. Ако симпатикусот забрзува одредена работа на некој организам, парасимпатикусот е тој кој што ја намалува работата на истиот орган или истиот органски систем. Од тука сега произлегува дека телото е веќе предиспонирано за баланс. Но во одредени ситуации, во одредени дисбаланси во кои што се наоѓа телото, доаѓа до одредена предоминација на едниот. И сега, од друга страна пак би рекол, убаво рековте, повеќе од 80-90% од функциите во нашето тело ги контролира токму овој автономен нервен систем. Од друга страна пак, во основа можеме да кажеме, иако не е секогаш така, значи со исклучоци, но во основа, грубо, преку 80% симпатикусот е тој кој што ги стимулира одредените органи, а парасимпатикусот е тој кој што ги смирува. Односно, симпатикусот, симпатичката реакција, адреналинската реакција, ако сакате, реакција на стрес, реакција на одговор на стрес на нашето тело. Тоа е многу нормална, здрава реакција, но проблемот е телото што се наоѓа во континуиран стрес. Јас многу пати кога предавам за автономниот нервен систем велам, ние се раѓаме симпатични, не убави, но со пренадразнет предоминација на симпатикус. Сега сите техники терапевтски кои што ќе успеат на природен начин да го активираат неговиот антагонист, а тоа е парасимпатикусот, ќе овозможат на природен начин балансирање на телото. Односно, да речеме, доколку имаме тахикардија и забрзана работа на срцето, со активацијата на неговиот антагонист ќе предизвикаме намалување на таа фреквенција. И сега, зошто пак оваа терапија делува на овој автономен нервен систем? Бидејќи, од секој сегмент на работниот мозок излегуваат неколку гранки, 4 се тоа, од кои што едната е вегетативна, се вели, и всушност таа оди во соодветната симпатичка или парасимпатичка ганглија, кои што се наоѓаат покрај работниот столб. Главниот момент каде што ние делуваме преку бовен терапијата или во повеќе од 70% од движењата ги изведуваме покрај работниот столб, на кој што начин индиректно преку гранките кои што се инервирани од одреден сегмент, праќаме сигнали до истиот сегмент. И кога сигналот, информацијата ќе дојде во тој сегмент, таа рефлексно ќе одговори во сите гранки од тој сегмент што излегуваат. Рековме, една е од вегетативниот нервен систем, односно од автономниот нервен систем, и на тој начин ќе пратиме сигнали и во соодветната симпатичка или парасимпатичка ганглија и всушност ќе овозможиме ефект. Дека тоа е така и дека тоа функционира, најчесто, уште за време на самата
терапија додека се изведува, најчести реакции кај клиентите, односно кај пациентите, се вегетативните реакции, односно реакција на чувство на топлина, чувство на ладно, наježена кожа, појава на црвенило, појава на бледило. Тоа се вегетативни реакции. Звучна перисталтика, ми се мешаат неки словенечки зборови, се извинувам. Значи, јака перисталтика на цревата, а сето тоа е заради, да речеме, активираниот парасимпатикус или симпатикус. Има причина, да, зашто е тоа така. Уште еднаш, само да ги подсетиме нашите гледачи, дека во секој момент може да ни се јават, да се вклучат во нашиот разговор, може би да постават некое прашање и најпосле може да прашат и дали бубновата терапија најпосле е добра и за нив. Доколку веќе го имаме првиот гледач, ние ќе му дадеме предност. Добар ден. Добар ден. Те слушаме. Сакам да го прашам докторот, јас сега се вклучив, не знам од кога почнавте. Ме интересира дали бубновата терапија помага при дискус хернија. Добро. Ви благодариме. Поздрав до вас. Имаме и уште еден гледач веројатно, доколку е се уште на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме во програма сте. Поздрав до гостинот. Спрашуваме за сколиоза кај 11 годишни деца. Какви се искуствата? Процент на сколиоза 30%. Благодарим. Ви благодариме на јавувањето. Деја Неве, ги првите прашања од гледачите поврзани со бубновата техника, дискус хернија и сколиоза. За жал. Најчестата проблематика може би која што од коскено, значи скелетниот систем кој што доаѓа нели секојдневно кај нас, вака сега. Би одговорил во второто прашање прво. Кај сколиози кај деца работиме доста на таа проблематика со колегите физиотерапевти како тим. Меѓутоа, бовен терапијата ни е основа со која цел? Да ги активираме механизмите кои што постојат во телото. Значи, бидејќи кога станува збор за сколиоза, имаме накривување странично на рабетниот столб. Дали е таа единична или двојна, не е битно, иста е функцијата. И сега, доаѓаме во ситуација на страната на која што е накривен рабетниот столб, да имаме згрчување на паравертебралните мускули. А од друга страна, поради зголемување на кривината, истегнување на истите мускули. Потребна ни е техника која што правилно ќе ги стимулира мускулите. Едниот да се опушти, другиот да се контрахира. На тој начин ќе да се обиде на долгорочен план гледано, да се опуштат, односно активираат мускулите покрај работот и да влијаеме на исправување на работот. Но главниот момент кој што ќе го направи најбрзиот и најдиректниот ефект е кинезитерапијата, значи вежбите, кои што ги советуваме и услов е секојдневно да се работат. Без редовна кинезитерапевтска вежба да очекуваме резултати кај сколиоза не може. Во моментот, би можеле веќе како пример да кажам, најмалото детенце со кое што работиме е 8 годишна возраст, после 3 до 4 терапии, ке речеме бовен, со оглед на тоа што дека бовен терапијата се изведува еднаш неделно, значи на 7 до 10 дена, станува збор за период од еден месец, веќе симптоматологијата, односно болките во рабетот, исчезнаа. Но не со 3-4 терапии. Многу сакам да бидам искрен и реален, за да не се влева лажна надеж кај луѓето. Главната работа за да го имаме тој ефект е секојдневната вежба, склопот на вежби кој што можеби се поинакви од вообичаените вежби кои луѓето ги познаваат, што ние ги советуваме, е тие кои што ја прават работата. А веќе ќе им најавиме на гледачите дека веќе утре ќе зборуваме за кинезитерапија, па можеби ќе се надоврзаме добро секако и на оваа денешна тема. И на она што ви го препорачувате. Тоа е многу, многу, значи, многу битна работа, мора да го споменеме. И вториот момент, да речеме, кај повозрасните, за жал, не е секогаш само кај повозрасните проблем дискус хернијата. 20 годишни, значи вчера имав таков третман, кога имаме ситуација и кај помлади да се појави таков проблем. И сега проблемот е што е дискус хернија. Дискус хернија е всушност излевање на меѓупршленскиот диск, значи надвор од своето лежиште, притиска на корените кои што преска ги споменав, а излегуваат од соодветен сегмент на рабетниот мозок и притискајќи на тие нервни структури предизвикуваат симптоматологија. Што луѓето очекуваат сега? Очекуваат техника која што ќе им го реши проблемот. Да бидеме реални. Дискус хернија, која што веќе е излејана и не во својата позиција. Единствено решение, доколку сакаме директно решение и хирушко решение. Бидејќи
тоа што не е на своје место треба да се врати или да се отстрани. Со Бовен терапијата и другите мануелни терапевтски техники ние можеме да постигнеме симптоматско решение. Или Бовен терапијата на подолгорочен план аплицирана во ваквата ситуација може да постигне активација на механизми кои што реално се случуваат кај таквите ситуации, да речеме дали е дехидрација на самиот дискус, кој што е секвестрација и така натаму. Односно да се тој процес репарира. Репарационните процеси кои што телото нормално си ги има во таква ситуација да се активираат и да се евентуално забрзаат. Но дека кратко и инстантно решение ќе добиеме, не можеме да очекуваме такво нешто. Се надам дека гледачите кои што сега се задоволни од одговорите, ние продолжуваме понатаму. Интерес на оваа тема секако имаме и од останатите гледачи. Прашањата секако имате предност вие да ги поставите, па затоа му велиме добар ден на следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете во програма сте. Се извинувам да прашам нешто. Во врска, сам сигурно дека помага и при, спондилоза. Меѓутоа би сакала мобилен телефон ако може да... Ало? Секако, по завршување на емисијата, слободно може да се јавите на истиот овој број и ќе ви биде доделен даден бројот од нашиот денешен гостин. Секако, за понатамошни контакти со него и совети дополнително за сето оно што сакате, со помош на ова или некоја друга техника да помогнете на собственото тело. Така. И за спондилоартрозни промени, значи тоа се промени на работниот столб, помага, има резултати, меѓутоа пак ќе речам, е зависно од степенот на оштетување, односно на проблемот и време траењето на истиот проблем. И заради тоа и резултатите се од различен степен и од со различна брзина на појавување на истите. Бидејќи никогаш имаме и само со 2 до 3 третмани појава на добри резултати, нели, кои што ги задоволуваат странките. Е сега битно е, нели, дека влијае на намалување на болката, што е многу битен момент како прва симптоматска терапевтска техника. Всушност болката е таа која што не тера да бараме помош. Доколку ја не постои болката и да имаме страшен проблем, ние не би го осетиле, не би го почувствувале и не би барале решение на истиот. Појавата на болка е причина зашто ние се јавуваме за да побараме помош. Да, тука сакам да се надобрзам конкретно за мускулите и ткивата. Вие споменавте како се ова делува на нив. Меѓутоа мене ме интересира следнава разлика. Рековте, можеби еве да претпоставиме дека не сме физички активни, дека немаме никакво воспаление или болка на мускулите, тоа е едната страна, или може спротивно тоа, еве замислуваме некој спортист кој што нели редо спортува, е во движење и има активни мускули, меѓутоа и таму може да дојде од преголем замор, исто така до болка. Која е разликата? Значи, дали оваа терапија подеднакво добро може да влие и во едниот и во другиот случај? Апсолутно. Бидејќи рековме ги активира процесите кои што реално постојат во телото. Дијапазонот кај луѓе кои што работиме различен. Како од возраст, со најмалите, најмалиот од 50 дена пациент до најстариот преку 80 години, од пасивни и луѓе кои што постојано се во седечка позиција и работат, до луѓе кои што се по спортисти. Сега, нели, од заштита на лични податоци не би именувал, но истоврвни спортисти работиме и ги постигнуваме резултатите. Да речеме, кај една млада девојка која што се занимава со спорт, решението, всушност, го најдовме пред се со Бовен терапијата. За да може да се освои во декември златен медал, значи само после некој период, и да се чувствуваме дека имаме подобра кондиција за работа. Односно, нели, за тренинзите и надпреварите кои што следуваат. Што на нив име и веројатно најважно. Што е битно, апсолутно. Да. Затоа реков, основниот момент е се активираат механизми и процеси кои што реално постојат во телото. Е сега, какво е телото? Со која намена функционира? Тоа е веќе, нели, друга работа. Индивидуално, да. Да. Голем спектар на области каде што може секако бовновата терапија да помогне и да допринесе во подобра физичка состојба, секако дека мораме да ги споменеме тука и лицата кои се со пречки во развојот, лица кои што имаат аутизам, хиперактивност, церебрална парализа, колку тука бовновата терапија може да ги примени своите техники за подобри резултати, односно колку толку ситуацијата кај овие личности секако да се подобри. Има ли ефекти врз овие личности? Така, секојдневно, значи, работам на оваа проблематика. Кај дечиња, нели, и повозрасни, и многу убаво рековте, тоа до сега ретко се случува, најчесто прашуваат луѓето дали имаме, нели, терапија која што овозможува излекување.
За жал, не би можел да речам дека со оваа терапија ние можеме да видиме излекување од вакви сериозни проблеми. Но да ја подобриме функцијата на организмот, односно секојдневниото ниот живот и функционирање кај единката, се обидуваме. Успешноста е некаде релативно добра, над 70%, морам да кажам. Е сега, во кој сегмент тоа ќе се изрази, е повторно и индивидуално. Соработката секако и на лицата и... Соработката не е проблем со децата, бидејќи самата техника ги смирува, така да не е проблем. Се обидувам да го најдам најсоодветниот начин, односно индивидуален пристап кон секој дете да направам и всушност можам да речам во 95%, ќе ставам сепак некои 5% за неуспешност од моја страна да воспоставам комуникација со тие деца, сме успешни. И не е проблем, децата ме сакаат, ја сакаат терапијата. Тоа е основно, проблем. Секако так. Што и родителите ќе имаат довербата во вас, абсолютно. Секако во помош. Но сегментот, значи во кои сегменти ќе помогнеме, еве ќе рековме индивидуално. Што е најчесто? Најчесто е да се подобри сонот, да станат посмирени децата, иако транзиторно може да се појави една хиперактивност, ама тоа е сепак онаа борба на симпатикус и парасимпатикус, додека да се избалансира телото, стануваат поприсутни во просторот, се поконцентрирани и повеќе започнуваат да ги забележуваат работите околу нив. И сега за да едно такво дете научи повеќе во животот, му треба поголемо внимание и поголема концентрација. Од друга страна пак се децата кои што имаат, да речеме, проблеми со тонусот на мускулатурата, хипотониите, да речеме, деца кои што ти ги донесуваат во максимално опуштена состојба, лежечка, без да можат да седат, да лазат, да одат, да не зборуваме, па да дојдеме до ситуација кога тие ќе проводат. Дауновиот синдром, да речеме, е проблематика со која работам и кај хипотонијата која што се јавува кај децата со Даунов синдром, исто така имаме многу добри резултати да се забрзуваат процесите кои што, нели, и онака имаат еден поспор тек заради дијагнозата која што тие лица ја имаат. Што значи, го спомнавме грчот во мускулите, дали како проблем заради лумбоишијалгија, да речеме, или спортска повреда, или преголем тренинг форсиран, кога делува бовен терапијата, за да го опушти истиот мускул, кај сколиозата од едната страна на кривината на ребетниот стоп, или од другата страна хипотонијата, кај деца со Даунов синдром, со мускулни дистрофии, да речеме, каде што имаме можност да активираме контракција на мускулот. И повторно ќе се сведеме на основниот принцип на делување, активација на механизми кои што реално постојат во телото. Значи, ние ако ја активираме таа миофасцијална единица или невромускулна врска, ние ќе предизвикаме контракција на мускулот, ако е премногу лабав и опуштен, или опуштање на истиот, ако е премногу напнат. Да. Навистина, многу сликовито ги објаснувате сите нешто и се надевам дека нашите гледачи се задоволни пред се од одговорите. Имаме уште такви кои што сакаат да ги постават своите прашања. Време е да им дадеме предност. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Од Битола се јавувам. Поздрав до Битола. Поранешен збор Битола, можам да кажам. Сега сум над 50 годишна возраст. Пред трета недела веќе сега ми се јави болка во колко, прв пат ми се појавува ваква болка, неподнослива болка, и се јавив на ортопедија во Битола и се констатира таму, ми се направи рентгенска снимка, дисклозис, диагнозата гласи, ја ве читам, L5S/S1 и L2-L3. И препорачано ми строго мирување, еве трета недела, и ставање на клофен инекции. И сосем малку имам подобрување, мислам, болката ми е многу малку намалена, и барам некој совет од доктора, ако може да нешто вака да ми поможе, да ми препорача. Ви благодариме за вклучувањето и поставеното прашање. Пред да одговориме, Сања, имаме уште гледачи, доколку се на линија им даваме предност. Секако, да чуеме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, изгледа јас сум сега на линија. Вие сте повелет. Да, фала. Би го прашала гостинот ваш, дали може да се лекува диабетична невропатија со бовновата терапија. Ви благодариме многу. Имаме две различни ситуации. Верувам, ќе можеме да им дадеме одговор секако на гледачите.
И сега првата прашање или првата ситуација не се разликува многу од воопшто првото прашање поставено од гледачот. Значи повторно станува збор за дископатија, проблем помеѓу дисковите помеѓу прашлените, како рече L4L5, L5S1, така. Е сега и е многу симптоматично што секогаш заради бидејќи од тој најдолниот дел на работниот стол произлегува тој нервус ишиадикус, нервот кој што е нервира целата нога, и неговиот потек преку глутеалната регија по задната страна на ногата, инервирајќи ја до стапалото ногата, најчесто, освен во лумбалниот дел, значи во кичмата, болки, првиот момент кај што ќе се појават болките се исто така во задната глутеална регија, што луѓето најчесто го велат болки во колкот. Што не е проблем всушност со колкот, туку станува збор за лумбо и шијалке. Убаво е кажано, значи преглед е направен на ортопедија, како што реков за првото прашање. Значи ќе се обидеме, но симптоматски. Да ја олесниме и подобриме ситуацијата и функционирањето, секојдневното функционирање. Но дека проблемот, дископатијата, јас со тие неколку терапии ќе ја одстранам, тоа е невозможно. И само треба да бидеме реални. Тоа единствено се одстранува, нешто што не е на место или што и се излеало, може единствено хирушки да се одстрани. Инаку симптоматски можеме да делуваме. Периферната невропатија кај диабетичарите е навистина сериозен проблем. Всушност станува збор за нарушување на периферниот нервен систем. Тоа е друг дел од централниот нервен систем, кој што всушност на периферија ни ги инервира кожата, мускулите. И сега заради проблем на тие процеси во кај лицата болни од диабет кои што се појавуваат, се појавува таа периферна невропатија кога лицата всушност го губат осетот на некој начин, едноставно кажано. Всушност проблем со пренесување на импулсите. Дека тоа повторно со бовен терапијата или со било која друга мануелна терапевтска техника некој ќе го одстрани е навистина залажување на клиентите. Ќе се обидеме, повторно да речам, да ја малку подобриме ситуацијата. Но процентот на успех не би бил 100%. Тоа мора да го јасно нагласиме. Да. Им дадовме предност на гледачите и говориме кога има конкретен проблем или хронично заболување, колку оваа терапија може да помогне. Бидејќи сме и при крај со времето, јас сакам да ни кажете кај оние личности кои што не постои конкретна болка или проблем што се однесува до нивното тело, веројатно дека ваквиот тип на терапија и техники и нив им е добре доеден, тоа го споменавме. Зошто вие би им препорачале и без да дојде до конкретен проблем и без да дојде до болка, сепак да дојдат и да почувствуваат што ќе добијат доколку нели ја се примени врзнив овој тип на техника или терапија. Така. Прво и основно што ќе добијат е нели отпочнување на процес на хармонизација на телото. Иако ние во моментот можеби не чувствуваме одредена симптоматологија и проблем, но можно е да постојат процеси кои што веќе се во некој дисбаланс. Да се обидеме да постигнеме хармонизација и баланс на целото тело, идеална работа. И е многу убаво кога бавенот се потребува во превентивни цели. Ги споменавме спортистите. Едно е употреба на бовен терапија како терапевтско средство при повреда, друго е бовен како превентива за подобрување на кондиција и успех, што е многу добра страна. И процентот на повреди кај тие спортисти се намалува. Тоа е истото се однесува кај луѓето, кои што имаат проблем и болест, доаѓа како за терапија и имаме резултат и лица кои што да речеме, веќе имаат искуство со бовен терапијата, па доаѓаат превентивно. Сепак, мора да нагласиме, превентивата е најдобра работа. Подобро е нешто да го спречуваме, отколку да го лечиме. Е сега, но, бидејќи бовен терапијата е релативно нова наука, односно нова техника во светот општо, не само кај нас уште повеќе, тоа е доста непозната работа за луѓето во Македонија. Е сега, проблемот е каде? Да речеме, многу интересен момент е луѓе кои што доаѓале на одредени масажи кај мене, во студио Алтернатива, и заради одреден проблем, по мој совет е индицирана бовен терапија, нели да ја замениме масажата со бовен терапија. Првата реакција, бидејќи масажата и бовен терапијата многу се разликуваат, и ке рече, ако ти со масажа и тие помокни техники не успеа да постигнеш резултат, како со ова нежно голицкање, нели во наводници кажано, ќе успееме ефект. И кога ќе го добиеме ефектот, после тоа имаш момент кога тоа лице повеќе никогаш не доаѓа на масажа. Идеална техника за опуштање на телото,
Значи, неверојатно опуштање е Бовен терапијата, бидејќи делува холистички, интегрирано на целиот систем. Сега еден пример тука би споменал дека, да речеме, би сакал само освен овие индикации кои што ги напоменавме, каде се тоа се употребува Бовен терапијата, би ја споменал и ситуацијата за стерилитет. Овој пример сега што споменав е, нели, една господја која доаѓаше само на масажи, заради стерилитетот од моја страна индициран Бовен терапија. Бовен терапијата пријатно делуваше, нели, со желба да го постигне ефектот. Ефектот се постигна. Сега имаме едно фино момче, нели, кое што повеќе од година дена е со старост. Сега веќе единствена работа. Кајнезик е со природ, која што влегува во предвид како мануелна терапевска техника е Бовен терапија. Убаво кажавте, подобро да се спречи отколку да се лечи. Бовен терапијата, очигледно до оно што го зборувате, доста делува на опуштање на телото, она што е најпотребно на секој човек. Ете, последниот пример говори за моките која што оваа терапија ја има. Верувам дека многу од гледачите кои што денеска не следа, ќе се заинтересираат повеќе за овој вид на терапија и секако ќе ја пробаат, ќе искусат, па во некоја следна прилика ќе ни ги споделат искуствата кога повторно ќе имаме можност со вас да разговараме во нашето студио. Ви благодариме на гостувањето. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека успеавме да ја приближиме оваа техника до гледачите. Барем малку да одговориме на прашањата кои што ги мачат и, нели, во некоја наредна прилика да се обидеме повеќе да го направиме тоа. Така е, ви благодариме. Тоа беше разговорот со Дејан Ѓоргиевски, мануелен терапевт. Говоревме на тема бобнова терапија и сите придобивки кои што телото ги добива од незината примена. Неговиот контакт за сите кои беа заинтересирани можете да го добиете по завршување на разговорот со оставање на вашите податоци во режијата. Ние продолжуваме понатаму, терминот од 11 часот сања резервиран за анализа. Да. Денеска да. Со колегата Мишко Иванов, секако во 12 часот веднаш повестите, се враќаме ние со нашите гости во живот студиото на Македонија. Денес не го менувајте, Као.